Нема правда, нема живот. Јазот помеѓу оние со малку и оние со многу пари е сѐ поголем. Во моментов еден државен функционер зема за неверојатни пет пати поголема плата од работниците во текстилната индустрија. Имено платите за директорите во повеќето општински и државни институции се движат и до 60.000 денари, додека просечната плата во текстилната индустрија не е поголема од 12.000 денари. Како може да биде правилно функционерските да се толку големи, а работничките 9.000, 10.000, 150 евра да работат по 12 сати? Дека работничките плати се срамно ниски, признаваат и работодавачите. Навистина и стандардот и примањата воопшто во индустриите во Македонија е многу низок. Од друга страна, трошоците се исти и за работникот и за директорот. Нема леб да купиш само. И тие јадат и ние јадеме. Још и децата немат ни пари, немат ништо да ги дадат 20 динара. Не може никој со тие пари се да може. Не може да се елементарните услуги да си ги платат, комуналите да си ги платат. За храна, за комунали, за вода, за струја. Во источниот регион функционери и директори со дебели плати нема повеќе од 1000, додека стопанството вработува околу 45.000 работници. Тоа значи дека 45.000 семејства или приближно 160 до 180 жители едвај преживуваат. Убаво им е само на околу 10.000 или одвај 5% од сите оние кои живеат на истокот.